Во склоп на Кавадарски стрит фестивал и оваа година го организираме стрит баскетот, значи веќе трета година поред. Во овој стрит баскет оваа година учествуваат осум екипи од нашиот град. Значи, екипите се претежно млади генерации. Тука имаме екипа од општина Кавадарци, јавно претпријатие Комуналец, исто така од доброволно противпожарно друштво Сашко Гешовски, Манас Комерц, Дрекслер Мајер, да не го заборавиме, Кавадарци Бойс и Спортисимо Бойс и Тиквеш. Тие беа екипите што беа пријавени. Претходната ден се изигра, значи, имаше ждребање. Победниците останаа да се натпреваруваат оваа вечер, а тие што изгубија, значи, едноставно не се натпреваруваат оваа вечер. За победникот за прво место има 8000 денара и пехар за прво место. За второ место има 6000 денара и за трето место 4000 денара. За прв пат оваа година имаме и шут за три поени, за најдобриот шутер ќе има пехар. Припаднички нема од понежниот пол, за жал, а ќе ни биде тоа адут за наредната година да направиме и еден женски стрит баскет турнир. Еве, како што гледате, значи, е доста посетен овакво баскетот, стрит баскетот 3 на 3. Доаѓаат и оние кои што се биле вклучени некогаш во кошарката, чисто онака, нели, да видат како младите играат, како се забавуваат и така. И баш ми е мило наши колеги тука, помлади, кои што се вклучени и тие по спортските клубови во град Кавадарци, со кои што се бават со кошарка, тука се, нормално, гледаат, уживаат, ги гледаат нивните деца, нормално, гледаат и, нормално, некои други таленти за да ги приклучат во нивните спортски колективи. Ќе има или ќе нема кошарка во Кавадарци? Ќе има, ќе има и баш ми е мило што, нормално, тој проект и ќе продолжи, затоа што 20 години дефилира тука во општина Кавадарци. Ќе има младински категории оваа година во клубот, значи, до 18 години, до 16 години и до 14 години.